Во тек се градежните работи за реконструкција на 170 метри од тротоарот од десната страна на улицата Димитар Влахов во Кочани. Избраниот изведувач за изградба и реконструкција на тротоари во Кочани, фирмата Панел М, работи на фреквентниот потек кај пилjarниците во Стришани. Според службите од Одделението за уредување на градежно земјиште, на соодветната траса е извршен ископ на стариот бетон, теренот се тампонира, пошто ќе бидат вградени бехатон плочки. Од почетокот на оваа година завршена е реконструкцијата на тротоарот на улицата Тодосија Паунов од Градскиот парк до кружниот тек, пешачка површина на која имаше тешка проодност. За 2021 година, Општина Кочани има потпишано договор со изведувачот за изградба и реконструкција на тротоари со вкупна површина од 3500 метри квадратни. Вкупната сума што ќе биде наменета за овие градежни зафати е 2,5 милиони денари.